Почитувана господја Селма Лиспахич, добитник на наградата Актер на Европа 2018 за животно дело. Почитувани добитници на наградата Клучевите на Преспа, господин Вангел Мачковски и господја Луиза Винто. Почитуван градоначалник на Обштина Ресен, господин Живко Гошаревски. Почитуван амбасадор Јордан Плевнеш, председател на Советот на фестивалот и ректор на Универзитетот за аудиовизуелни уметности, Европска филмска, театарска и танцова академија Скопје. Оваа вечер, во магичната Преспа која е прогласена за меѓуграничен европски парк меѓу Македонија, Албанија и Грција. По 16-ти пат започнува интернационалниот театарски фестивал Актерот на Европа. За кого на сите меридијани во Европа и светот постојат сведоштво до сегашните изведени стотина представи, кои што ги слават и споменуваат Преспа и ова митско езеро, заедно со ангелите во Курбиново, со преспанските јаболка, резерватот на птиците како богат орнитолошки парк во овој дел на Европа и најубавиот воздух за дишење. Што вечерва ви препорачувам да го дишеме сите заедно како празник на културата и празник на балканскиот и светскиот театар. Фестивалот Актерот на Европа беше покренат во 2003 година од страна на неколку балкански и европски театарски сонувачи во духот на мислата на Жан Моне. Да се гради Европа значи да се гради мир. По прогласувањето од страна на Европскиот парламент на Митското Преспанско езеро за меѓуграничен Европски парк помеѓу Грција, Албанија и Македонија, Преспа стана нов театарски хоризонт на европеизацијата на Балканот. Духовната церемонија со бисерите на грчката, македонската и албанската духовна и книжевна традиција се символичката вертикала која е слична на подпорната точка на Архимед. Преспа стана подпорна точка за претворање на балканските трагедии во минатото и сегашноста во театарската естетика која може да биде носител на идејата дека театарот и убавината ќе го спасат светот. Првиот визионер на тој чин со својата интерконтинентална биографија, францускиот писател Жак Лакариер, со својот митски текст «Илјадници вчера, а само едно утре», стана вечниот ангел-заштитник на духот на Актерот на Европа и со неговиот историски текст, објавен во Париски Фигаро, ги отвори портите на Преспа, позната по своите подводни антички палати, по своите римски мозаици, по еден од најмистериозните средновековни ракописи, тајната книга на богомилите, по царот Самуил, Владимир и Косара, по фреските од ангелот на Курбиново и по безбројните ноќни пеперутки и ендемски растенија на Галичица. Како вистински био, еко и театарски спиритус мувенс на плејадата актери кои доаѓаат од Европа, Медитеранот и целиот свет, за да ја бранат вечноста на театарот како огледало на животот. А сега го поканувам да се обрати градоначалникот на Ресен, господин Живко Гошаревски. Почитувани дами и господа, почитуван председател на фестивалот господин Јордан Плевнеш, почитуван председател на жирито господин Мето Јовановски, почитувана госпоѓа Селма Алиспашик, почитувана екселенцијо госпоѓа Луис Винтон, постојан представник на Обединетите нации на Македонија, почитуван конзул на Република Грција во Република Македонија господин Николас Каралекас, почитуван господин Лјупчо Алексовски, почитуван европски митрополит господин Пимен. Добре дојдовте. Почитувани љубители на театарот, драги гости, ценета публико. Интернационалниот театарски фестивал Актерот на Европа беше востановен пред 16 години кога Европскиот парламент го прогласи Преспанското езеро за меѓуграничен европски парк меѓу Македонија, Грција и Албанија. Фестивалот во слава на актерот го покренаа група европски македонски интелектуалци. Во изминативе 16 години учествувале повеќе од 150 представи од скоро сите европски земји. Овој фестивал денес е гордо за Преспа и представува репрезент на нашава општина во европски рамки. Ни представува голема чест што сме дел од едно големо театарско семејство, обединето преку фестивалот Актерот на Европа. Имам посебна чест и задоволство како градоначалник на нашата општина
да застанам пред вас и да ви се обратам во улога на домаки, на една убава манифестација која се случува по 16-ти пат во нашата општина. Со ова, нашиот град полека се претвора во место на кое културата завзема важно место, а тоа нешто треба ние сите преспанчани да го негуваме и да го надополнуваме. Ако Македонија е земја на инспирација, тогаш Преспа, Деновиве е место каде што се раѓа вистинската уметност. Ако сме далеко од светските театарски цени, тогаш нашиот град ќе го направиме центар за презентација на врвно театарско изразување. Ја поседуваме моќта за тоа во нашите изворедни локации, нивниот амбиент и автентичност, ја буди креативноста и го предизвикува уметникот да се надмине себе си преку собствената интерпретација. Може би некој ќе се запраша од каде во нашиот град токму театарски фестивал. Јас ќе одговорам, овој град, овој народ има душа за вакво нешто. Почитувани, на крајот повторно би сакал да кажам дека расте во овој град во време кога моите сограѓани ја создава препознатливоста на својата култура преку Ресенската чаршија, преку скромните театарски дружини и овекоја вечија настаните преку преспанските песни, го презентира градскиот живот, а срцата на нашите сограѓани се исполнува со гордост и убавина. Се надевам дека вечерва и вашите срца се исполнети со истите чувства, дека сите заедно ќе го создадеме и негуваме театарскиот и воопшто уметничкиот и културен дух на нашиот град. Ви благодарам. Ја користам ова прилика да ве поздравам и да искажам мојата благодарност до организаторите и сите оние кои дадоа свој придонес да се реализира овој прекрасен настан, фестивалот Актерот на Европа. И благодарност за вашето присуство во градот Ресен и убавата Преспа, во која Севишниот Господ Бог ни дарил неповторлива убавина, која е инспирација за бројни креативни дејци. Живееме во време на глобални регионални промени, пропратени со бројни девијантни појави и конфронтации. Во такво обкружување обстојуваат нашите културни дејци, исправени пред нови предизвици со желба за едно подобро утро и амбиент во кој ќе дојде до израз убавината на животот како највисока вредност. Почитувани дами и господа, со Селма Алиспакич, добитник на наградата Актерот на Европа, ја имав таа чест да соработувам во театарот Сартер, Сараево, во дуодрамата Еден Пикасо од Джефри Хачер, филмски и драмски театарски автор. Покрај редовната изведба во театарот представата ја игравме во повеќе градови во Босна и Херцеговина, Србија, Бугарија, Црна Гора, Македонија, тоа е Струмица, на фестивалот Христо Шишков и Девес. Еден Пикасо е драмска сторија и подсетување на настани по блиското историско минуто. Војни, разорнувања, затвори, убиства, болни, изопачени, забегани умови. Париз, драмска сторија, Еден Пикасо, улоги Пикасо и Селма Алиспакич во улогата на господја Фише. Соработник на тајните германски служби Гестапо, време кога убавото и креативното, возвишеното и убавината на животот како универзална библиска вредност се поматени, помрачени од безумната и девијантна политика на тогашните фашизоидни центри на моќ. Театарот и покрај тоа што ја нема таа моќ да го менува светот, ја има таа света должност да ги нотира таквите состојби и преку своите креативни дејанија, темните и мрачни бои да ги преточи во креативен сценски живот како патоказ и ориентир за еден подобар хуман свет во кој човекот и неговото достоинство како универзална библиска и морална вредност да бидат достојно вредувани. За мене и Селма Алиспакич ова беше прекрасен предизвик
да ја реализираме оваа драмска историја и да ги понудиме на публиката, на гледачите, едноставен, креативен сценски приказ, разоткривајќи го светот на Джефри Хачер преку ликот на Пикасо и господја Фишер. Прекрасна соработка со театарот Сартар, а посебно со Селма Алис Пахич, прекрасен сценски партнер со големо животно, интелектуално, креативно, театарско искуство, ослободен од малограѓански предрасуди, стереотипи, фрустрации, комплекси, маркантна и значајна актерска личност во босанско-херцеговското глумиште. Личност која секој пат и секој режисер и актер би сакаја да соработуваат. Постојано во потрага и разоткривање на вистинските сценски креативни уметнички вредности, едностан и блиски на обичниот човек со желба секојдневното сивило да се претечи во возвишен креативен сценски живот кој ја плени, радува и возвишува човековата душа. Имено тоа е моцта на театарот и убавината на животот во светот на уметноста. Затоа, да славим уметноста и сите културни дејци кои дале свој придонес во расветлување на универзалните вредности, идеи, пораки, мисли и се вградиле во колективната меморија во пантеонот на духовноста. Почитувани дами и господа, нека овој фестивал Актерот на Европа и понатаму зрачи со силата и моќта на убавото во чест и слава на уметноста и се она што е плени и возвишува човековата душа. За радост на сите нас. Ви благодарам. Добитник на наградата Актер на Европа 2018-та Селма Алис Пахич. Како ќеш реаговати? Акшен планција, да? Тома, the tenth wheel. What happened to the other nine? Боја се конош мазак. Имаш неки проблем? Не, имам, да. I'm an enemy alien. Elmanan Calvin Hasta. And hungry. Hungary. Dear beloved, Hungary is broken. So, Engelinje, Herrsche Jolacek. Sir Edward and I have always loved the German music. Isn't that so? No, German. Dobiti HIV. Nećeš ako budeš koristila kondom. Ne prestani, nemoj se tako, pa nemoj mi otežavati stvari, jel'la, prestani! Daj, mami, izvini, mama. O tome ćemo kad dobijemo test. I have very little time, sir Edward, really. No. And besides, my interests are entirely platonic. Thank you.
What would you say if I asked you to perform my violin sonata? Would you accept? Želim ti
ti da budeš običan. Da me voliš ko što ja tebe volim. Da se oženiš s kim hoćeš. I gdje hoćeš. Po geografskim širinama i dužinama unutar samog sebe. Za mene ova nagrada predstavlja jedno lijepo i uzvišeno mjesto iz koga valja krenuti dalje. Tako da mi je velika čast da budem prvi nosilac ovog prestižnog glumačkog priznanja koje nosi ime Rejhan Demirdžić. Hvala vam. Председателот на фестивалот Јордан Плевнеш да се обрати и да ја прочита беседата по повод прогласувањето на Селма Лиспахич за актер на Европа 2018. Беседа за прогласување на Селма Лиспахич за актер на Европа 2018. За актерката Селма Лиспахич не можат да се најдат вистинските зборови во кои ќе се објасни нејзината уметност во животот и нејзиниот живот во уметноста. Зошто таа ги трансформира зборовите во сите јазици на светот, во солзи, во облаци, во цветови, во камени симфонии, чија единствена татковина е љубовта без граници.
Razumeš sve. Затоа оваа ноќ на Преспанското езеро ја пречекуваме како хероина со илјада лица, слично на книгата од Джозеф Кембел, The Hero with Thousand Faces. По таа смисла, амфитеатрите околу езерото, во Лихнидос, во Стоби и Хераклеја, го поздравуваат вашето доаѓање и вечерва вие играте во сите амфитеатри во Македонија, Балкан, Европа и светот. Ве прогласуваме актер на Европа 2018, 100 години од крајот на Првата светска војна. Во времето во кое Балканот беше означен како гробница на европската младост. 70 и повеќе години од Втората светска војна. Повеќе од 25 години од крвавите војни на просторите на нашата тогашна заедничка татковина Југославија и сите војни и масакри што се водат на сите меридијани. Вие како античка и постмодерна хероина го вајате со вашиот глас во воздухот она што излегува како мермерна реплика од вас до публиката. Секаде каде што убиваат, не убиваат всушност сите нас. Драга Селма Алиспахиќ, вие сте и античка и постмодерна хероина, бидејќи вие знаете најдобро зошто Теодор Адорно прашуваше како е можно да се пишува во Европа после Аушвиц, а вие никогаш не добивте одговор на вашето прашање, припатено кон небото, како сите Антигони, Електри и Фигенији, што поминувале низ вашата свест и совест, како одговор на вечната тишина на така наречената цивилизација, како е можно да се живее после окупираното Сараево, во срцето на Европа и по масакрите во Сребреница. Вашиот чин на влегување во меморијата на вечноста го следат и античките трагичари за кои Есхил велеше дека сите сме ние ронки на Хомеровата трпеза и сите сцени во кои што игравте од Кралскиот театар во Лондон до далечните вештини во Јапонија е све чубацати, само што е почело. Се дојдени со вас во Преспа сите улоги што ги одигравте во Сартр, Сараевскиот воен театар и античката поетика и катарза до Шекспировите и Брехтовите ликови ги претворивте во лична естетика на вашата судби. Вие сте безвремена актерка, бидејќи сте поминале низ мрачните ходници на Римската империја и како богомилска принцеза меѓу Македонија и Босна и музеот на инквизицијата во Каркасон, сте учествувале во првата интелектуална револуција во Европа, од кој историјата на минатото, на сегашноста и на иднината не научија ништо. На местото каде што стоите стамено сега, како вон времена мајка храброст, стоеле Лјуба Тадиќ, првиот лауреат и неговиот Сократ, Марсел Бозоне од Комеди Францез, Брус Мејерс од театарот на Питер Брук, Ана Патерсон од театарот на Стринберг, Милена Зупанчич од Лјубљана, Јон Карамитру од Букурешт, што како Хамлет ги совлада сите рекорди на прашањето што Европа и ден денес си го поставува да се биде или не. Македонија, своевиден крстопад на мртвите империи, со сите своји трагедии се поклонува пред вас и со тоа Босна и Македонија, со вашето име, стануваат веле сили на театарската уметност, но и на оплакувањето и опејувањето. Ах, уште колку солзи не се полеани, уште колку песни не се добеани. Првиот антички актер Теспис со кочија патувал по светот, може би талкал и покрај овие езерски води, вие како актерка лично ја игравте Силвија Плат,
а како доктор по поезија на Тед Хјуз, што во Македонија го пречекавме во 1994 година како добитник на Златниот венец на Струшките вечери на поезијата, вие најдобро знаете што значи земји љубов. Мојата единствена нација е имагинацијата, оти може би токму вам и преку вас и на светот, великиот Тед Хјуз ја остави пораката преку музиката за Гајда, зошто никој така вознесено не оплакува како Гајдата, чиј писок ечи низ времето и просторот и не застанува. Зошто на тоа прашање со една музичка кратка интерпретација со Гајда ќе одговори македонскиот виртуоз од Шпанија Вангел Мачковски. И јас имам уште 7-8 реда пред да те прогласиме за актер на Европа. Ако не ги изгубам страници. Значи сега имаме преписа за Гајда. Ската црква во Курбиново, каде најпрво се роди Европската Ренесанса, ја пренесе на сите земни души радосната вест дека оваа ноќ ве крунисавме за актерска кралица на Европа 2. govor, ali sam odustala od tog govora zato što mi je juče život napisao bolji govor. I hoću s vama da vam ga, da podijelim taj govor, odnosno obraćanje. Stigla sam sinoć u Skoplje negdje iza 10 sati i odmah me dočekala vaša nadaleko čuvena gostoljubivost, makedonska gostoljubivost. Iz Skoplja za Resen vozila su me dva sjajna mladića, vaši sugrađani iz Resena, zovu se Cvetan i Džumhur. I cijelim putem, rasplakali su me, jer su cijelim putem govorili o tome koliko je ovo lijepa zemlja. Ja sam potpuno zaboravila na svoj umor i na sate putovanja, zato što sam uživala u ogromnom ponosu s kojim su njih dvojica isticali da su građani Resena. I u jednom trenutku su mi rekli ključnu rečenicu i zbog toga sam promijenila svoj govor. Rekli su, znate, mi smo ovdje poznati po suživotu. Nadaleko se zna da mi smo primjer suživota. Ja dolazim iz Bosne i Hercegovine i u tom trenutku sam shvatila zašto je jedan od najznačajnijih teatarskih festivala trenutno u regiji, Evropi, ja odgovorno tvrdim i u svijetu, Actor of Europe, upravo našao svoj dom u Resenu. Dolazim ponovo, ponavljam, iz Bosne i iz Hercegovine, zato što ovaj teatar i ovaj festival šalju snažnu, važnu poruku, koju ja, kao neko ko dolazi iz Bosne i Hercegovine,
kao član Sarajevskog ratnog teatra koji je osnovan u ratu, ističem, podstičem, podcrtavam, dišem, mislim, govorim i vrištim svaki dan svog života. To je poruka koja govori o toleranciji, razumijevanju, slavljenju različitosti kao bogatstva, o vrijednosti ljudskog, svakog ljudskog života. To je poruka koja govori o ljubavi, koja govori o plemenitosti i koja govori o ljepoti. O svim vrijednostima o kojima umjetnost govori, o kojoj umjetnost mora da govori, neprikosnoveno, bez kompromisa, svaki dan, svaki sekund. Ne samo umjetnici, nego svako ljudsko biće. Jedan pjesnik davno zapisa: gradio sam u nadi da će se o moje djelo spotaći vrijeme. Ja vam se zahvaljujem što ste mi ovom nagradom podarili taj trenutak u vremenu. Počestena sam su ova prekrasno priznanje. Vi blagodaram od srca. Pomeđu 1988-ta i 1994-ta, Luiza rabotela kako viši stražuvački analitičar za Radio Slobodna Evropa, Radio Liberty vo Minhen. Специализирана за покривање на полската политика и економија. Таа дипломирала руски студии на Универзитетот Корнел и станала магистар на тема од историја на Универзитетот во Мичиген. Зборува хрватски, германски, полски и руски. А сега го повикувам градоначалникот на Ресен, господин Живко Бошаревски, да ја врачи наградата Клучевите на Преспа 2018-та на Луиза Бинтон. Со огромно задоволство и огромна благодарност ви ги предавам клучевите на Ресен. Ви благодарам за се што имате направено и што правите се уште за нашиот град и за нашата убава општина. Од вечерва сте и наш граѓани. Ви посакувам се најдобро. But just to say, I'm really very honored and grateful for this distinction, and just pleased to understand that it's not for me, but for the wonderful team that I lead at the United Nations Development Program here, which is the best team that I could ever imagine to work with. We've had the pleasure to be here in the Resen, working for more than 15 years now, trying to save the very precious and delicate ecosystem of Prespa Lake. And as you all know, Prespa Lake is connected to Ohrid Lake, and really all ecosystems are connected together. So we've been trying to save a little piece of the world. And after 15 years, we can say with great pride that we have managed to demonstrate that it is possible to reverse environmental degradation. It is possible to show that human beings and the environment can live in harmony together. So alongside the really beautiful examples of cultural harmony that we've heard about this evening, my message to you is that human beings and the environment are really meant to live together in harmony. And I really have enjoyed my role so much here as part of the United Nations Development Program team in demonstrating that here, not just in Macedonia, but for the rest of the world. So really, thank you, and thank you very much for this honor on behalf of you. На таа прекрасна личност која што го следеше сонот на балканските сонувачи,
ќе ги изговориме пред да го поканиме вечерашниот лауреат амбасадорот Лјупчо Арсиски, ќе изговориме по два-три збора на грчки, на албански и на македонски за езерото без граници, што ја покрена оваа манифестација и за текстот на Жак Лакарие, секоја година со поедно признание од Македонија, Грција и Албанија да ја градат таа слика за иднината по светот. За Тјани Мехмеди напишав еден текст кој што е објавен на албански и на македонски и еве ќе ви прочитам. Нашиот последен дијалог во Преспа на актерот на Европа беше: ќе треба да му дадеме на Балканот што е најмалку 1000 години за тој да стане вистинско срце на Европа. И ние тогаш спокојно ќе го гледаме од вселената како заборавени прашинки, зошто се умира, само зениците на окото заминуваат од земјата на небото, и тие зеници што некогаш биле наши ќе останат за утеха дека не сме живееле за ништо во вечноста единствената татковина без граници. Професорка Долдресен ми помогна да ги изговорам последните зборови од текстот што неодамна беше објавен на албански и на македонски. Во вечноста земјата без граници, на амшим те ветмин ате пакуфин, тоа е на албански. На грчки секогаш Казанцакис бил во духот на овој фестивал и вечерва ќе го изговорам неговиот епитаф, еден од најголемите книжевни споменици во светот. Ден фоваме типота, ден елпизо типота, име Елефтерос, од ништо не се плашам, ништо не очекувам, јас сум слободен. И на македонски, бидејќи ова е прв мандат на доктор Живаго, ќе изговориме неколку стиха од Пастернак, од познатиот роман на Пастернак, односно неговата песна Хамлет, препеана од нашиот книжевен великан Гане Тодоровски, за да се види како македонскиот јазик светски звучи и во поезијата на светските поети. Таа ви посветуваме вам вечерва во име на Селма, на Лиза, на Вангел и на добитниците на големата повелба. Значи, амбасадоре Арсовски, стрпете се да кажам уште три стиха на пастер. Значи, во препев на Гане Тодоровски, а во чест на Живаго. Обмислен е редот в тие действа, патот тече, не не праша нас. Сам сум, а пак секој фарисејства, не е животот да минеш полов час. Сега, значи, оваа година големата повелба Балканот е срцето на Европа се доделува на големиот грчки публицист и издавач Петрос Папасарантопулос. Еден аплауз за него. Е човек кој што интеркултурните релации на Балканот ги развива, тоа уште од нашата младост го започнавме. Нашето прво патување со мојата сопруга Лилјана беше во Солун и тој ни е еден од најдрагите пријатели за таа идеја Балканот е срце на Европа. Тој објави голем број на македонски писатели на грчки, на писатели од другите држави на Балканот и остана со таа визија. Тој ни испрати една порака, бидејќи вечерва има некоја манифестација во Солун, па ќе ја слушнеме сега. My friend Jordan Glebner, who is for many years working hard on closer relations between Balkan nations. I hope that
with your memories to find a common understanding. We will manage to share the values of European enlightenment, and I hope that we will manage to see our troubled region to become a normal place with people who do not hate each other, but with people who want to stay together, to work together, to create together. Thank you again very much. Прекрасниот албански писател што живее во Барселона, годинашен добитник на наградата Балканика Башким Шеху и еден од основачите на Академија Балканика Европеана и исто така главен уредник на ревијата што треба да ги поврзува во иднина балканските земји, која ќе се вика Мост и чисто прв број се очекува да излезе оваа есен. Тој исто така не поздрави од Барселона, еве гледате, Балканот е насекаде и Каталонија се приклучува исто во наша вечерашна свеченост, бидејќи Башким не испрати порака од Барселона. Further work in that direction. I also want to stress that the very title of this prize is quite significant. The title, Balkan is the heart of Europe. It is not a pretension for us, people from the Balkans. Artists, writers, citizens in general, but it is an obligation, it has the important meaning of an obligation for committing ourselves to the values of European humanistic tradition. Јас сакам да изразам мојата радост дека сте вие оваа година избран од уметничкиот совет на фестивалот Актерот на Европа да ја понесете таа повелба, што е едно прекрасно дело на еден од најголемите хералдичари на Балканот, Стојан Чевеличковски, да го поздравиме и него. Бидејќи на Петрос Папасарантопулос ќе му ја врачиме наградата или во Солун или во Скопје. Башким Шеху исто така ќе биде присутен во текот на септември на Балканот. Но ние сме посебно среќни што вие сте тука меѓу нас и вечерва ќе прославиме заедно во присуство и на вашата сопруга еден јубилеј исто на вашата дипломатска акција за вклучувањето на просторот на Балканот во европската цивилизација и за вашата неуморна ангажираност во тој дом. Сега ви поканувам да го поканувам градоначалникот исто. Членови на комитетот на фестивалот. Ви благодарам најсрдечно за вашата заедничка одлука, високото признание, повелбата Балкан од срцето на Европа за 2018 година да ми биде додадена мене како личност која 40 години се вгради во желбата за Балканот да биде навистина срце на Европа. 4 децении се движе под дипломатските врвици, опасни патеки, политички лаверинти. Во овие предизвици, мене ми беше идеја воделка токму Балканот да го направиме место каде ќе се види дека многу вредности на културата, уметност, на литературата, значи пред се јазикот и писмото, му оставиле на овој простор голема трага во историјата која се препознава и
признава токму од Европа, но и од светските културни центри. Ресен е мало питомо градче, речи си на брегот на големата Преспа, регион во кој се родија и твореа голем број уметници од Македонија. Ресен лежи во непосредна близина на Преспанското езеро, кое се спомнува во древните спомени за царот Самуил, за кој легендите велат дека почива на малиот остров Свети Јахил на Мала Преспа. Ова големо езеро, кое го дела три соседни земји, Република Македонија, Република Грција и Албанија, нема мостови кои ги спојуваат земите на кои им припаѓа, ама затоа, вистинскиот мост кој треба да ги поврзува е уметноста, културата, значи театарот и поезијата. Тие се практично широки полиња, низ кои и во иднина, на ваков начин ќе се промовираат и надпреваруваат културните дејци, кои уште повеќе ќе ги спојуваат народите. Во мојата професионална и дипломатска кариера во повеќе прилики на различен начин се обидов и со среќа успеав да направам многу мостови меѓу Република Македонија и соседните земји. Преку тие мостови можеа и ќе можат луѓето да минуваат и да видат што се случува и што има од другата страна на границата, од другата страна на вода. Среќен сум што моите мостови издржаа силни бури на национализми и шовинизми и на иредентизам, особено од сите страни на регионов, кои се уште живеат во своите заблуди од петилјадници години. Балканот е во Европа и Европа мора да биде во Балканот. Фестивалот Акторите на Европа е токму потврда за оваа идеја. Со желба за натамошта успешна мисија на ова мощне значена манифестација, уште еднаш се изразува мојата благодарност. Благодарам. Браво.